Месецот на влюбените, виното и љубовта повторно ги привлече сите средни училишта и возрасни автори да ја пронајдат смислата на животот. Во петок, оваа седмица, се организира настан за литературно читање во Градската библиотека во Струмица со почеток во 18 часот. Библиотеката „Благој Јанков Мучето“ Струмица и оваа година распиша конкурс на тема „Виното, љубовта и смислата на животот“. Во библиотеката се организираат некаде околу пет-шест конкурси, три ни се со награден карактер, а другите се ревијални, со ревијален карактер. Конкурсот е од ревијален карактер. Заинтересираноста и оваа година е голема. Право на учество имаат ученици од средните училишта и возрасни автори. Конкурсот трае до утре, 14 февруари, односно ден среда. Творбите може да ги доставите во библиотеката или на емајл адреса. Секоја творба треба да биде потпишана и да се остави контакт. Имаме творби што ни стигаат некогаш и по 90, некогаш и повеќе, помалку, зависи како се конкурсите. Имаме и од многу други градови од Македонија што ни испраќаат творби и имаме доста редовни читатели кои што ни се редовни на конкурсите, што ни испраќаат творби. Пристигнатите творби ќе бидат разгледани од комисија, а истите ќе се читаат на 16 февруари, односно петок, во 18 часот, во просториите на библиотеката. За сите учесници на конкурсот ќе има благодарница за учество и скромен подарок.